Уште еден играч си заминува од охридскиот прволигаш ВОСКА Спорт. Што се случува со дебитантот во првата лига кој играше историско финале од Купот на Македонија? Еден по еден заминуваат играчите. Ќе има ли реорганизација во екипата и соодветни засилувања за клубот да остане во првата лига и во следната сезона? Искусниот Љупче Трпески си заминува од ВОСКА Спорт после 2 години и 7 месеци престој во овој клуб, со што ВОСКА Спорт останува без многу важен играч за следната сезона. Претходно од клубот си замина голманот Костадин Захов, Ардит Илјази, Никола Стиеповиќ, Ален Јешаровски и Фатун Јусуфи, за што веќе објави телевизија М-нет. 29-годишниот Трпески во својата кариера има настапувано и за Пелистер, Царев Двор од Ресен, Струга, Кораб од Дебар, Охрид и последно ВОСКА Спорт. Пред заминување и тренерот Сргин Захариевски, а дали ќе има комплетен ремонт во тимот на ВОСКА Спорт, останува да видиме, но не се исклучува можноста клубот да се потпре на млади играчи во текот на следната сезона од првата лига. Во дебитантската сезона екипата на ВОСКА Спорт заврши на деветото место во првата лига со освоени 42 бодови на своето конто.